Како носител на листа на Левица за кандидати за членови на кандидати на Совет, можам да истакнам со задоволство дека на нашата листа, можеби единствена е нашата листа, на која што се наоѓаат повеќе кандидатки отколку кандидати, односно повеќе жени отколку мажи, имаме 12 жени и 11 мажи, што за мене навистина претставува големо задоволство, затоа што жената конечно покажа дека не сака да биде само нем набљудувач на локалните политики, туку и активен креатор на локалната политика. Како партија во Совет во изминатите 4 години, мислам дека бевме единствените кои што поднесувавме иницијативи до Советот со цел решавање на проблемите на граѓаните. Преку писмени и усни иницијативи и барања, имавме дел од иницијативите по барања на граѓаните, за што им се заблагодарувам за нивната доверба во нас. Една од неколку иницијативи, еве, би можела да набројам пример, првата иницијатива која што успеавме и таа се реализира, отворање на простор за деца со церебрална парализа, тоа беше по наша иницијатива во објект во касарните, во поранешната касарна. Мислам дека бевме најактивната политичка партија која што на таков начин действуваше во Советот на општина Охрид, за разлика од некои советници кои што 4 години ни гласот не им го слушнавме. Така и ќе продолжиме и понатака како партија во Совет. Се надевам дека овој пат граѓаните ќе изберат помеѓу советниците кои што воопшто не ги видоа и не ги слушнаа и советниците кои што искрено и чесно се бореа за решавање на нивните проблеми и дека овој пат ќе бидеме најмалку со тројца советници во Советот на општина Охрид. Што